Кошаркарите на Соколи ја продолжуваат победничката серија во Втората лига, откако штипени со 63-77 беа подобри од Академија ФМП во Струмица, доволно за шеста победа на штипени во седум одиграни натпревари. Борец Баскет дома го доби Бутел со 79-68 и со тоа велешани, кои се втори, имаат ист број на бодови како и Соколи, со тоа што штипени се први. Ланскиот прволигаш Охрид влезе во победничка серија, откако дојде до ново славие на домашен терен против Работнички со 86-63, а пак Црн Дрим загуби на гостувањето од Мега Баскет, што беше изненадување, со 83-79. Маџер на домашен терен однесе највисока победа, откако кошаркарите постигнаа троцифрен број на погодоци за 121-92, а на висока победа се радуваше и тимот на Ангеле, откако славеше со 97-50 против МЗТ Скопје. Во однос на табелата, штипски Соколи е на врвот со 13 бодови, колку што има и велешки Борец Баскет, кој е втор. На третото место е Ангели со 12 бодови, а толку бодови има и Црн Дрим, кој е место подолу. По 11 бодови има Маџари, Охрид и Мега Баскет, а Бутел со 10 бодови осми, колку што има и МЗТ, кој е место подолу. Работнички и Водно Санс имаат по осум бодови, а на дното е Академија ФМП со седум бодови.